Шест каратисти на Карате клубот Штип ќе земаат учество на Европското првенство во Полска, што е уште еден голем успех за овој клуб. Карате клубот Штип на Европското првенство ќе учествува со Љупче Михајлов, Душица Бреслиева, Паола Арсовска, Драгана Ефтимовска, Божидар Зафиров и Михаил Спасов. Вчера настапивме на плейофот на државниот турнир во Скопје, кај што беше изборен турнир за европско што ќе се одржи во Полска. Плейоф се вика затоа што пред две недели имавме државно првенство. Победниците од ово државно првенство се борат меѓу себе, кој ќе излезе најдобар, патува на европско првенство. Настапивме со 14 каратисти, од нив шест успеа да изборат место во репрезентација на Македонија. Во месец февруари ќе го претставуваат Штип и Македонија на Европското првенство во Полска. Ние сме презадоволни од настапот на сите спортисти. Другите што не се пласираа беа буквално за влакно блиску до победата. Победата на нашите шест каратисти нека биде мотивација за сите да продолжат да работат понатаму и да се радуваме и на нивните успеси. Штипскиот клуб веќе има неколку европски медали, а очекуваат медали од Европското првенство во Полска, кое ќе се одржи во месец февруари идната година. Не е прв пат Карате клубот Штип да се закити со европски медал. Имаме од овие категории веќе неколку медали. Ние секогаш тренираме за да победиме, така ќе биде и овој пат. Се надеваме дека ќе биде сѐ во најдобар ред. Веруваме во нашите спортисти. Тие макотрпно работат со нас наутро и навечер секој ден. Сѐ е тоа со цел за да се победи било кој натпреварувач од цела Европа. Со таа мисла одеме и во Полска и се надеваме дека ќе се радуваме на позитивен резултат. Арсовски за M-нет телевизија истакна дека атмосферата и хемијата во клубот е на високо ниво, како едно семејство, секој за секого. Ние дејствуваме како фамилија, и тие што победи, и тие што изгубија, заедно се радуваат на сите успеси, заедно плачат на некој пораз, еден со друг се надополнуваме, учиме, атмосферата е одлична. Веќе делуваме како фамилија, сега наша цел е за сите да помагаме на овие шест каратисти да се вратат со одлични резултати. Припремите почнуваат уште денес, нема одмор. Знаеме дека ќе биде многу тешко, спремни сме на тој предизвик. Исто така и јас и мојот брат Сашко како тренери и нашите спортисти како, нели, претставници на државата, се спремни на тој предизвик и одиме на медал. Карате клубот Штип уште денес ги започна подготовките за Европското првенство во Полска, за гордо претставување на Штип и Македонија, а целта секако ќе биде атак на медалите.